Катица Јанева по вчерашните навреди упатени на адреса на судот и судиката што го води предметот за настаните пред Општина Центар се заканува и со кривичен прогон. Веќе се изготвени жалби до Советот за утврдување на факти за судии кои ја повредуваат кривичната постапка во делот на предистражната и истражна постапка, но и во делот на закажаните рочишта по предмети. Таква претставка ќе има и за судиката Татјана Михајлова, а против неа ќе поведеме и постапка по членот 361 од Кривичниот законик за фалсификување на службена исправа, изјави Јанева за Дојче Веле. Заради елементарно непочитување на судот, правејќи театар во судницата и упатувајќи лични навреди кон судиката, на вчерашното рочиште Катица Јанева и Фатиме Фетаи заработија парични казни од по 2000 евра. Ваквото однесување на обвинителките судот го оцени како незапаметено во 72-годишната историја на институцијата. Дрско, крајно непрофесионално, злоупотребувајќи го правото на збор и погазувајќи го секој принцип од Кодексот на јавнообвинителската етика, стои во соопштението на судот. И покрај опомените, истите не престанаа да навлегуваат во збор на судијата, да го навредуваат, а со тоа да го нарушуваат редот во судницата. Од сите овие причини судијата донесе одлука предметот целосно да го достави до Советот на јавни обвинители, како единствено тело надлежно да се произнесе околу однесувањето на јавните обвинители од ова обвинителство, соопшти Кривичниот суд, оценувајќи го однесувањето на обвинителите од Специјалното јавно обвинителство како атак врз судскиот систем на Република Македонија. Пресметка со судиите најавуваат и од Социјалдемократскиот сојуз. Пред два дена преку соопштение порачаа дека ќе направат целосен реизбор на судиите и темелни реформи.